никогаш не, нема и мотивација. Така, така. Значи, сега имаме тука гостин во нашето студио, играч на Победа, Анатолий Петечук. Токму тој што го видовте сега на, и ќе го гледате понатаму на видеото. Пак ќе го пуштиме во текот на разговорот, да ги подсетиме добар сите. Дека... Добро ни дојде во студиото на Радио Тела. Добар ден, хвала за поканата, хвала за честитките. Значи, честито влегување во Прва лига. Хвала многу. Што значи тоа за еден млад, 19 годишен играч на Победа? За кој не одам на дојде во... Во зимската пауза, мислам дека беше. Не. Или во летната. Во летната. Значи, да. Во првенството, да. Пред да почне. Така. Значи, што значи тоа? Пред се за мене ова е многу големо искуство. На 19 години да влезиш во Прва лига е прекрасно чувството. Не можам да го опишам со зборови. Премногу сум задоволен и мора да продолжиме понатаму да се борим. А, битно е да кажеме дека дојде од Вардар. Таму беше повеќе години во сите младински категории, ние следевме што се случува и не беше многу голема задоволство што во Вардар имаме прилепчани. Точно. И како се случи да дојдеш овде и дали е вистински потек ова доаѓање конечно во Победа? Па искрено јас мислам дека... Оздова се што се случи. Мислам дека направив добар потек, што заминав од Вардар, бидејќи лани се боревме за обстанок, не осваривме целта. Испаднавме и мислам дека направив правилниот потек да се вратам во Победа. Знаев дека амбициите се од почеток за влез во Прва лига. Се трудевме, поминавме низ многу тешки периоди, но на крајот се исплати. Дали ова што го доживеа во Победа може некаде на друго место овде барем во близина да се доживее? Што мислиш, еве во Вардар беше, таму и немаше можност најверојатно поради ова што се боревте за обстанок. Не е интересен Вардар кога е долу на табелата. Така е. Мислам дека не може да се доживее на друго место. Нормално, прилеп, сум од Прилеп јас, ореден сум тука и од мал ми беше желба да играм за Победа. Еуфоријата е одлична. Ние од трибини видовме еуфорија, како се гледа од долу теренот и како се чувствува, бидејќи вие треба и посветени да видите и на самата игра. Па точно, ние сме на играта посветени и не обрнуваме многу внимание. Нормално, гледаме многу публика. Ние сме возбудени, ама треба да се покажеме во најдобро светло да не разочараме публиката. Ама тоа е еден предизвик, еден мотив за да се покаже нешто повеќе. Па нормално секој сака да го се покаже во најдобро светло, да не разочара публиката и да го даде максимумот за да ја донесе добро на екипата, да постигне добар резултат. Источувате на теренов пред да почне натпреварот, сето публика преполна е ова северна трибина, дури и јужната трибина, која да. И порано не беше ни во употреба, сега мораше да се пушти, веќе публика има автоматски, автоматски имаш повеќе енергија за трчање, повеќе сакаш да се докажеш. Јас имам едно прашање до Петечек. Кога ви беше најтешко, кога се чувствувавте доминантни? Дали во првиот дел од сезоната или сепак овие последни кола кога тука гостуваше Беласица, кога во саботата мораше да се победи еден Пехче во 42 минути некако одолеваше противникот. Според тебе, кога го почувствувавте вистинскиот притисок, односно кога сакавте најмногу да покажете? Па нормално, тоа се последните утакмици кога беше десно на табелата, сите сме тука, бевме тука со бодови. И тогаш беше најголемиот притисок, бидејќи моравме немавме право на кикс. На почетокот тоа да во сезона направивме неколку киксови и потоа како што следеа утакмиците немавме право на никаков кикс. И притисокот беше тогаш најголем и мислам дека тогаш во правиот момент ние издоминиравме, го покажавме најдоброто и постигнавме добри резултати. Ајде сега за дриблингов, што се случи еве видоа нашите гледачи од левата страна. Ситуацијата ме наведе на тие потези. Едноставно, способностите што ги имам ме наведе ја на тој потек. И пробав да направам најдоброто за да постигнам. Видов таков специфичен спорт каде што не се памтат само головите, некој се памти и некоја ваква изведба
да речам фудбалска. Па тоа е, не може многу често да се видат такви потези, бидејќи тешко е, не е лесно да го измамиш противникот на ваков начин. А дали те инспирира и атмосферата некогаш и самиот самата важност на надпреварот? Нормално. Важноста на надпреварот беше, мислам, не најбитна, туку една од најбитните за да се заврши се како што треба. И нормално тоа ме инспирира да се покажам во најдобро светло. Победа кога е прва во втора лига, ништо нема чудно тука, тоа е очекувано. Меѓутоа, дали можеш и по совреме да се обезбеди ова прво место, што мислиш ти во оваа конкуренција, каде што само Беласица е како некое големо име фудбалско, другиве некако како во сенка? Што мислиш ти? Јас мислам дека можевме и порано да го обезбедиме првото место, но ништо не е лесно, не изгледа се така лесно како што изгледа. Победа нормално дека заслужува да биде на првото место. Ја вратихме таму каде што припаѓа. И така. Добро, имаше и некои кризни моменти. На што се должат тие? Што е во прашање? Да речеме, вие работите како безмалку професионален клуб, иако е победа во втора лига. Па, екипата не може цела сезона да биде на највисоко ниво. Има период каде што паѓа формата на играчите, паѓа, како да кажам, психата, не е секако, не е се лесно да бидеш цело време да го држиш врвот, тешко е. А дали тука не е вопрашање мотивацијата, например, вие се мотивирате вака на значени надправи, кое е потребно, најдобро играте. Меѓутоа да се мотивираш против Локомотива од Градско, не сакам да ги подценам, и тие се, навистина, добар и клуб кој го достигнал најголемиот успех во својата историја и, да речеме, и слични такви екипи, тука мотивација сигурно не наоѓате. Многу, барем моја предпоставка. Јас мислам дека противникот има удел на мотивација, но пред се мислам дека за секој фудбалер мотивацијата доаѓа од условите на кои што се наоѓа. За момент само имаме најверојатно наш слушател, гледач на телефонска линија, Николче. Ајде, повелете, добар ден. Добар ден. Кој се јавува? Ало, добар ден. Јас ништо не слушам. Дали имаме... Добар ден. Добар ден, повели. Тука голем фан на ФК Победа. Ајде, представете се. Сакам едно прашање до Анатолий. И повелете, што сакате да ни кажете во врска со ова што се случи во врска со првото место и пласманот во прва лига. Сакам да кажам дека ова е многу голем успех за Победа, Анатолий, да ти се заблагодарам и тебе. И сакам да те прашам какви се твоите планови за воиднина. Дали ќе останеш верен на ФК Победа? Да, значи има некои прашања, сколку што разбрав. Дали ќе остане во Победа Анатолий Петечук? Па, се уште е рано да се каже тоа, ќе видиме понатаму. Че има преговори, до кога е договорот сега? Па, моментално немам договор. Ќе видиме воедни. Значи само усмен договор имаш? Да. Не е напишан. Дали имаме уште некој прашање? Шансите, какви се шансите да останеш? Сакам да ви посакам многу среќа на тоа во наредната да година. Ќе видиме понатаму. И ако може, добро, ајде уште на линија го имаме слушателот и гледач. Поздрав од Прилеп, да живе и повели. Добро, мислам дека доволно беше. Ете, честитки, слушнавме и едно прашање. Можат и други слушатели, гледачи, секако да се вклучат во наша програма. Се до 13 часот зборуваме за спортот, за фудбал, за Победа, за она што е најинтересно. Значи, ете, се интересираат љубителите на фудбалот, дали ќе има измени во играчкиот состав, дали ти ќе останеш. Значи, треба се сретнеш со раководство на Победа. Видиме, тоа сега не е време, сега само треба да уживаме во тоа што го направивме и мислам дека има време за се. Значи, што би те привлекло најмногу ако останеш во Победа? Искрено, публиката. Значи, фудбал без публика не е фудбал, фудбал со публика. Точно, мислам дека Прилеп е најфудбалски град, немам видено толку публика на ниту едно место. Во Македонија. Беше во Скопје, како тие зборуваат за Прилеп? Се случуваше да разговараш на таа тема?
Веќе си од Прилеп, сигурно некој те праша. Па, што е со победа, бидеќи победа беше тоа што? Па имаше да, прашања такви. Победа беше во, нели, во лош период. Не, стадионот не беше направен. И... Значи во вистинско време, кога се погодија, се совпаднаа сите елементи да се направи стадионот, да, да се подигне точно победа од како клуб и ти тогаш дојде. Па сега, на вид свиња би било штета и да не се договорите. Верувам дека ќе се договорите со управа. Би требало. А, условите кои би биле, например, дали се подигнуваат условите сега, барањата на фудбалериве во прва лига, бидејќи сега и повисок ранг? Па нормално, не е мал успех да влезеш од втора во прва лига. Стандардите се зголемуваат на секој фудбалер. Што мислиш сега за конкуренција во прва лига? Па има конкуренција во прва лига, доста. Ќе биде многу тешко, треба да се најдат спонзори за клубот, да го водат како праволигашки клуб, како што е секаде во првите, во прва лига клубовите. Да, еве, почнувајќи од Шкупи, да речеме, клуб кој е многу организиран, има и финансири од странство, колку што ми е познато, дека финанси влегува од странство во тој клуб, и не случајно тие се и шампиони. Тука и Шхендија, предходниот шампион, Академија Пандев. Па тие се екипи, мислам дека едни од најдобрите моментално во Македонија, бидејќи имаат многу голем буџет, како што слушаме, како што читаме, и мислам дека тоа е клучното за да се издигне на екипа во прва лига. Што мислиш за твоето издание во оваа сезона во Победа? Дали го постигна она што го планираше? Па, како поединец? Јас сум задоволен. Нормално, секогаш може и подобро. Мислам дека го направив, дадов се од себе. На секоја утакмица давав се од себе за да постигнеме добри резултати. Бидејќи амбициите, како што кажав, што од почетокот беа прва лига. И за кажав и дека не е лесно да се влезе од втора во прва лига и мораше да гиниме на секоја утакмица, да даваме се од себе. На првата полусезона беше полесно, ни беше со да се напреваруваме, бидејќи немаше толку голем притисок како сега во останатите утакмици што игравме. А под притисок ми се чини најмногу е она што очекувањата се само прво место за победа. Второ место не се признава како успех. Точно, не. Ние одевме максимум на секоја утакмица. Нормално, го сакавме пред се првото место, за да не играме бараш. Нормално, првиот оди на директен пласман во првата лига, вториот игра бараш. Ние не го сакавме бараш, туку го сакавме првото место, да се пласираме директно во првата лига. Дали оваа позиција ти одговара најмногу каде што играш сега? Некако ги поврзуваш одбраната со нападот, имаш асистенција, еве, по левата страна. На повеќе места те гледаме во на терен. Па точно, јас искрено, мене не ми представува проблем дали ќе играм во средниот дел, лево, можам секаде да го давам максимумот и мислам дека секаде покажувам тоа што треба за да постигне екипата добар резултат. Околу мене завчера на стадионов гледам, викаја, кој е овај со косава била различен од другите, да не е Алиовски што игра во репутацијава на Македонија од Саудиска Арабија. И навистина имаше некои повозрасти љубители кои поверува на овие што се пошегува, вика да тој е Алиовски, навистина дојде, бидејќи тој е прилепченец, да и помогне на победа да влезе во прва лига. Па да, и Алиовски се носи во таков стил со бела коса. Речи, каде идеја? Па, едноставно сакавме да направам промена, ми беше желба да ја изфармам косата. А кога дојде, чинам дека не беше? Не, ова беше пред 2-3 недели се изфармав. Сега нешто најново? Да. А, така и падна во... Повеќе забележителен си меѓу публикава. Значи и тие што прв пат дојде, велеа, тој со косата одигра одлично, уште на треба со беласите, би тоаш најмногу публика се собра, yeah. И низ градот месечаваат, и тој кој е тој се интересираат од каде дојде,
И интересно и имево и презимево Анатолий Петричук. Да ни појасниш нешто околу врска со тоа, бидејќи е ретко и името, особено презимето. Па, јас имам украинско потекло. Името ми е како предлог даено, бидејќи на дедо ми, татко, бил од Украина. И како предлог го зеле името Анатолий. И се одлучили и сега, майка ми. Лесно, најлесно се памти Анатолий Петричук, издвоено од другите. Па да, не е обично име, не знам дали го има многу во оваа држава вакво име како мојата. Кога се преселени предците твои во Прилеп или во Македонија? Не се преселени, туку тие се тука родени. Ама сигурно имале некои предци што се преселили? Па да, не знам тоа порано, не сум толку запознаен со тоа. Значи многу одамна се во Прилеп? Многу одамна, да. И сега имате некакви врски со Украина? Не, нема никакви врски. Едноставно. Но сигурно има некои симпатии спрема таа теми? Не сум запознаен доволно, мислам дека нема. Во Победа играше еднаш еден украинец, многу одамна, сигурно кога си се родил ти, отприлика тие години беше, сеќам дека дојде тука, одигра 6 месеци и толку беше не сеќам на неговото име и презиме. Никоќе сигурно се сеќаваш, Ацуле беше тогаш председател на Победа или... Да, јас повеќе се сеќам на бразилската машинерија. Која што имаше многу странци во Победа порано. Што мисли сега во прва лига и странци има доста во клубовиве? Ќе треба Победа да се засили? Па, нормално, треба да се засели, бидејќи конкуренцијата е многу поголема во прва лига. Па, ќе видиме, тоа е работа на столичниот штаб на Победа. Што мислиш за работа во Победа, дали имаше доволно услови? Еве, јас викам, нам не изгледа дека е доста професионално се однесува Победа. Многу тренери се тука вклучени во столичниот штаб. Па и други, од други профили, речеме, физиотерапевт, спортски лекар, младинскава школа, еве, доста е успешно, ти играш и во младинскава екипа? Не. Или немаш право? Не. Немам играно за младинската школа на Победа. Ти имаш сретното таму, најверојатно само присуствуваш колку да ги поддржиш да. Младинците. Има мојата поддршка. Значи немаш право да играш на младинската екипа. Што мислиш, еве, тие се борат за шампионската титула? Па, треба да веруваат, јас мислам дека се на добар пат и дека треба да го направат тоа што го имате сега Победа направено, да излезат нормално ако се први во лигата на квалификации за Лига на Шампиони. Сигурно е добро да има собствен кадар Победа, основата да биде Прилепска, па онаму каде што недостасува да се доведе некој засилување. Точно, јас се сложувам со тоа, мислам дека има доста прилепчани кои играат во добри лиги, ако може да ја засилат Победа, и ако биде така, мислам дека Победа без проблем може да обстане следната година во прва лига. Па и до поголем успес. Значи се мисли на овие играчи што се во другиве клубови, но тука е сепак конкуренција помеѓу клубовите, кои подобри услови ќе понуди? Па точно е, јас, како што кажав, буџетот на клубовите кажува се за нив. Ако имаш буџет, можеш да направиш поголем успех. Ако немаш, така е кај нас. Инако во поглед на условија, да речиме терени, што се разликува Победа од Вардар? Па, искрено, овој стадион заслужува да игра, да биде во прва лига. Вакви услови се буквално за во прва лига. Значи, ти, вие, освен овај главниот терен од стадионот во Гоцеделчев, го користевте на Могила и чинам и некојаш и на вештачка тренинг. На Могила, да, и на вештачката имавме, одржавме неколку тренинзи, но сепак најдобро е на градскиот стадион. Тука, каде што тренираш и тука и да играш, е... Тоа е најдобрата варијанта. Најдобрата варијанта, точно. Инаку, да не запознаеш со твојава кариера, кога почна, како почна фудбал или дали не е случајно никогаш во Прилеп да си фудбалер, бидејќи викаме најфудбалски град? Јас уште како мал, секој ден од Савале до вечер бев со топката во раце, во нозет, поточно. Од колку мал?
од предходишно училиште? Уште од 5 годишна возраст, мислам дека секој ден бев со топка да излезе надвор, игра футбол со другарите. Во кое мало тоа се случуваше? Тоа се случуваше тука, на Нарит кај нас, кај болницата. Близко што е... А таму има доста футболски, да речам, загрузеници. Да. Посветените бејќи од Рит и навивачка група имаше на времето и... Доста го сакаат футбол и во цел Прилеп е така, но еве го извојуваме и Рит, како една местна заедница. Јас на 5 годишна возраст започнав во фудбалската школа ФК Перак. Од тука Зоран Димовски. Зоран Димовски, точно. Потоа, не знам, по една или две години, на 7 годишна возраст се префрлив во фудбалската школа Тони и Тони Наумовски. Потоа сакав да направам и од таму промена, па заминав во Талент, што е сега Академија Пандев, соработува со нив. Па потоа пак се вратив во фудбалската школа Тони и таму некои 3-4, па може и 5 години останав и од тука заминав во ФК Вардар од 2016 година. Значи повеќе средини и повеќе тренери. Точно. Дали од секој тренер памтиш што си добил? Па јас уште како мал што си научил? Имав такво размислување дека што повеќе тренери, то поголемо искуство да го видиш размислувањето од сите, да излечиш нешто од нив и да си створиш некое свое размислување за фудбалот. Што е тоа што е, дали се разликуваат многу тие тренери? Па нормално, секој си има свој начин на работа, своја филозофија за фудбалот. И мислам дека од секој тренер може да излечиш нешто, бидејќи никој случајно не е тренер. Обично се вели 10% е талентот, 90% е работата. Дали тоа досега ти се случи тебе? Дали тоа се потврди? Точно, да, талентот е само талент. Ако не работиш, нема, мислам дека нема да го постигнеш максимумот што можеш да го достигнеш. Без работа мислам дека многу тешко треба многу да ти се поклопат некои работи за да постигнеш голем успех. Работата е клучна за се. Кој дел од работата е полесен, кој е потежок? Па, ништо не е лесно. Обично велеа дека кога е без топка тренинзи, тие биле потешки. Па точно, кондиционните тренинзи се најтешки за секој фудбалер. Тоа се, тие тренинзи се прават за време на припремите, на припремен период, пред да почне првенството. И тогаш мислам дека се пробива тој мраз на кондиција кај секој фудбалер. Што мислиш за статусот аматер, професионалец? Еве сега гледам во втора лига сте аматери, но сега во прва лига веројатно професионалци. Како гледаш на таа разлика? Па што се однесува до мене, јас одам кон тоа да бидам професионалец било каде и да се најдувам. Тоа е најбитно. Фудбалот е таков спорт кај што треба да бидеш професионалец во секој поглед. Пред се како човек, па потоа како фудбалер. Професионалец значи да се посвети само на фудбалот. Точно. А ти каде си го научиш некаде сега? Да, јас сум запишан на факултет за физичко образование во Скопје. Див факултет. Како, така го. И тоа е тесно поврзано со спортот, со фудбалот? Поврзано. За фудбалот колку таму се изучува? Па јас сум вонреден на тој факултет, вонредно, само одам на испити. Да, исправно бидејќи немаш време таму да се случиш. Да, немам време, не можам да стасам на предавање. И како ти се бидесува таму што се изучува на факултетов? Па, нормално, јас се одлучив за тој факултет, бидејќи е поврзано со фудбалот. Запишан сум на посебен смер, како тренер. Како се вика таа насока? Тренер во фудбал. А, значи и таму си за фудбал. Да, да. Значи се се клопува, не е ништо случајно. Ништо не е случајно. И... Има ли некои работи од таму што ги научија ваму до сега да ти бе познати во овие 19 години или 18? Па еве, сега сум запишан веќе 6 месеци, сум прва година, немам толку време за да
не, едноставно во нагносу ми немам, не слушам предавања и... А сега добрава ќе се посветиш на, да, на подготвување на тие испити. Точно. Добро, интересно е многу. Значи ти под, под број 1, ако ги поставиме по редослед, по важност, под број 1 ти е како играч, Анатолий Петечук играчот, а под број 2 Анатолий Петечук студентот. Така би било отприлика редослед. Па, нормално, футболот мене ми е пред се. Уште како мал желба беше да станам фудбалер и се вложувам максимално за да ги осварам моите цели и амбиции. Што е некоја наредна цел или крајна цел е во оваа фудбалска кариера? Што мислиш, кој би бил дострелот твој? Па, искрено, секој млад фудбалер, посебно тука од Кенас Македонија, сака да, да се покаже доволно тука кај нас, за да може да направи некаков подвиг, трансфер надвор од Македонија. Бидејќи сите имаат желба да играат во Европа. Сите го гледаат тој европски фудбал и секој сака да биде гледан во Европа. Што мислиш за овие успеси на македонскиот фудбал, македонската репрезентација и прво младата, па сениорската? Ние во подалечно време да се вратиме, сега ти си премногу млад. Па мислам дека тогаш сонувавме Македонија нешто да направи, некој исчекор. Мислам дека овие се најголемите успеси што некогаш Македонија ги направила. Многу сум горд на нашата репрезентација, како гледам како играат, стварно врхунски фудбал. Што ти се бедисува најмногу во наша репрезентација? Беше на чекорто светското првенство, но пресилен противник и домаќин беше тоа Португалија. Што мислиш? Па искрено играат со срце на терен, го оставиа срцето и душата на терен, се бореа до последен момент, но ете, нема среќа да ја победат Португалија, како што победивме Италија. Дали ти се бедисува стилот на кој игра македонска репрезентација? Дали тој се сопаѓа со нашиот менталитет македонски? Па мислам дека... Дали така треба да продолжиме? Мислам дека така треба да продолжиме, играме стварно добар футбол и тоа го покажавме и на многу такмици. Многу пати бевме отпишани како аутсайдери, посебно еве на натпреварање со Германија, со Италија. Што мислиш тука, што се случи па ние за да успеем? Па како што кажав, фудбалерите го ставија срцето и душата на терен, играа до последната минута, дадоа се од себе и мислам дека клучното за тоа е што верува дека можат да го постигнат и невозможното. Значи во фудбалов се дава шанса и на послабиот, условно речено послабиот, но на терен се гледа дека не бил баш за да го напишат послаб. Па така е, покажавме дека можеме да се бориме со стварно првци во Европа, како што е Германија и Италија. Со титули шампионски. Со шампионски титули го покажа тоа дека стварно имаат потенцијал за европски фудбал. Значи, дали можеме во блиска иднина да се надеваме дека Македонија и на светско може да се пласира? Па, еднаш бевме на европско. Па после успесите што ги направивме, мислам дека треба да веруваме дека еден ден ќе се оствари таа желба што не успеавме сега да оставиме оваа година. Добро, Анатоли, тука да го привршуваме разговорот. Николче, дали имаш некој слушател или нешто на линија или... Јас очекувам и коментари тука на лајвстримот на Facebook. Немаме слушател, но се разбира до 13 часот линијата е отворена, кој сака може да се јави да заедно да споделиме впечатоци од последниот натпревар, се оно што сите оние кои што размислуваат како е гледаат победа по иднина и така натаму и така натаму. Да. Што престои сега деновиве, имате в сабота последно коло. Сигурно тренинзи. Да, сабота го играме последното коло против Слуга Веница. И... Тоа требаше да биде дерби, требаше на сите да биде дерби е како круна на сезоната, но тоа беззначајно е за победа. Како одминуваа последните натпревари, мислевме дека ќе одлучува последното коло, но ете се заврши едно коло порано. И сега мислам дека сме без притисок, можеме да го истуркаме до крај.
А заслуга е важен над преворот, бидејќи се бори со Беласица за тоа второ место. Да влезе во Бараш. Мислам дека не, Слуга нема, мислам дека шанси после поразот од Беласица во Струмица, мислам дека нема повеќе шанси да ја Бараш. Па мислам дека на табелата да провериме, меѓутоа мислам дека имаше барем теоретски шанси. За првото место нема, меѓутоа 55 Слуга, 56 Беласица, значи само еден бот е разликата. Помеѓу Слуга и Беласица. Да, има шанси. Победа е недостижна. Точно, да. Додека теоретски има шанси, сега ако сметаме дека Беласица со кожу сигурно ќе победи, да, тогаш не би имала шанси. Меѓутоа ако Беласица киксира со кожу во Гевгелија, а Слуга победи со победа, тогаш Слуга ќе биде втора. Е, па останува да видиме. Во тој случај. Значи да вие сепак играте улога и во последното коло како тим противник на Слуга. Да. Искрено јас сакам да ја победиме Слуга. Бидејќи имаме... И да се види кој е најдобар. Точно, бидејќи имаме два порази што се однесува со Слуга и сакам да му вратиме тој последен натревар со победа да го завршиме, да ја завршиме оваа сезон. Значи, Слуга и три пати да ја победи, победа се е попусто, меѓутоа добро е сепак да се знае дека победа е најдобра. А и, така, навистина, пред почетокот на првенството, председател, кој сега не е председател на победа, Емил Јанески, рече дека со овој состав квалитетен на победа, треба разликата да е 15 на бода пред вториот. Така беше прогнозата и јас се согласив со тоа, бидејќи објективно споредба на квалитетот на победа и ова сето што кажавме, инфраструктура, стручен штаб, амбиент, публика, се ако се зема во предвид, сепак победа требаше да биде 15 бода. Може би тоа има и други работи што не ги гледаме, најверојатно во клубот имавте и проблеми. Пред се од финансиски карактер се тие проблеми во клубот кои се одразуваат и на расположението во работата, демотивација и така натаму. Па тоа што се однесува за финансиски проблеми не сакам да го коментирам, бидејќи тоа сепак е приватно во клубот. Ние истуркавме до крај, го дававме максимумот. Можеше да биде и порано завршено нештото, но сепак не е лесно. Има многу работи кои... Многу пречки, да кажам. Многу борба до крај. И ниједен противник лесно не се предава. Точно, ниједен противник не се предава лесно, бидејќи има некои екипи што се борат за обстанок. Па нема лесна утакмица во втората полусезона. Немахме искрено. Никако не поминавме лесно со нито една екипа. Еве и завчера Пехчево, кој Бетино е послаба, може би класа, е разликата, не се предаваше до самиот и без играч, и со 10 играчи по исклучувањето на еден нивни фудбалер, се бореше до крајот и додека не падна тој втор гол по оваа акција која видовме сега на видеото. Па точно, посебно кога екипите ќе дојат тука на во Прилеп на градски стадион да играат, секој сака да се покажи. Тоа е еуфорија голема, кој секој фудбалер има мотивација да се покаже пред сите гледачи. Што има многу публика и екипата е мотивирана. Колку да е слаба, покажува над некојаш и над можностите. Нормално, публиката ни ја дава најголемата поддршка и ние сме мотивирани за да победиме секој противник кој ќе дојде тука на градскиот стадион. Петечук, ти благодарам за учеството во нашата програма и во друга прилика пак да се видиме овдека со надеж дека ќе останеш во победа. Ќе бидат успешни тие преговори со управата. Фала, фала на поканата, фала на честитките, па за понатаму ќе видиме како се одвиваат работите. Се надевам на добри... На добри преговори, на добри преговори, а потоа добри подготовки. Подготовки. И во август се чека тоа представување пред публиката. Најдобро би било, јас еве моја препорака, бидејќи знам што се случуваше 92 година, кога се осамостои Македонија, прво државно првенство имаше тогаш во Македонија, бидејќи претходно во системот на Југославија беше,
и беше диригирана жепката, ама тајно диригирана, да биде првиот натпре, првото дерби во Прилеп, од првото првенство, од првото коло, да играат Победа и Вардар. Вардар беше прволигаш од Југославија и како најатрактивен противник, и уште има видео од тој натпревар во 92 година. Па мислам дека и така нешто слично треба сега да се случи. Не би било лошо прво коло Победа и Шкупи шампионот да се сретнат во Прилеп, па да се преполни стадионот. Да, јас мислам дека публиката на навивачите едва го чекаат тој момент. Така и понатаму се слушаме и се гледаме, се за убаво и оваа атмосфера, еуфорија да ја одржуваме во Прилеп. Хвала ви многу. Ајде, одиме сега со пауза, па чекаме и нов гостин.